Thank you.
господа, почитувани гости и учесници, добар ден. Добро ни дојдовте на петата поред манифестација Костенијада 2012 во Македонски Брод. И уште еден убав повод, свеченото отворање на ново изградениот кеј на реката Треска, каде Општина Македонски Брод доби грант од Швајцарската агенција за обнова и развој, кој произлезе по иницијатива на граѓаните од буџетскиот форум во 2011 година на Општина Македонски Брод. И уште еднаш голема благодарност до нив. Дозволете најнапред да ве поздравам од организаторите на оваа пета поред манифестација, а тоа се градоначалникот и Советот на Општина Македонски Брод и Општинската установа Дом на култура Македонски Брод. Манифестацијата ја помогна Министерството за култура на Република Македонија, местните заедници од селата Томино село, Сушица, Лупште, Тополница, Звечан, Бенче, Зркле, Кувач, Самоков и други. Потоа Федерацијата на фармери на Република Македонија, Цепро Сарт, Скопје, Слоу Фуд, Невладини Сдруженија Поречки Фармер, Луна и Унија на жени, Основното училиште Свети Климент Охридски, Средното училиште Свети Наум Охридски, Храмот Света Богородица, Градинката 7 септември, Јавното предпријатие Водовод и канализација Македонски Брод и други. Гости на овогодинешната Костенијада и кои ќе земат учество се Културно-уметничко друштво 7 септември Македонски Брод, Културно-уметничко друштво Шпреса од Велешта, Културно-уметничко друштво Мегдан од Богданци, Оркестар на народни инструменти од Босилово и поетите Миле Јовановски Поречанец, Горан Анчевски, Мите Грозданов и хумористите Војче Кикановски и Бранислав Марковски. Прите ја најавам денешната програма, го повикувам градоначалникот на Општина Македонски Брод, Милосим Војнески, да ја прогласи манифестацијата за отворена. Почитувани сограѓани, драги гости, добре дојдовте на петата Костенијада во Македонски Брод. На сите гости кои секоја година ги има се повеќе и повеќе, им посакувам пријатен престој на нашата територија во Општина Македонски Брод и посакувам да ги пробаат плодовите и производите од плодови кои се потрудија нашите тука да ги направат, да го вкусат костенот на лице место и да ја шират нашата идеја низ Република Македонија и надвор од неја. Сакам да се заблагодарам на Министерството за култура, која несебично секоја година и оваа година ни дава и финансиска поддршка и морална поддршка за да организираме оваа Костенијада. Исто така, упатувам благодарност до сите кои зедоа учество за да организираме оваа Костенијада, а тоа се Домот на културата во Македонски Брод, Основното и Средното Општинско училиште од Македонски Брод, Детската градинка, а секако тука е Општинската администрација која многу вложи за организација на оваа Костенијада. Исто така се заблагодарувам и на Црквата, која секоја година несебично зема учество за оваа манифестација и за сите манифестации во нашата општина и до јавното предпријатие Водовод и канализација, која се грижи за хигиената и чистотата во нашиот град. Оваа Костенијада ја организираме по пети пат, се со цел за нашите производители кои произведуваат костени, кои ги има во изобилие во нашиот крај, да дојде до афирмација на костенот, до афирмација на производите, се со цел нашите семејства кои се во тие населени места да обезведат екзистенција за развој на нивните семејства. И оваа година костенот успеавме да го пласираме не само во нашата република и надвор од републиката, за нашите гости да знаат дека секоја година од нашата општина надвор од државата се извезуваат над 1000 тони костен,
по килограми годишно и тоа е можност уште повеќе нашите сограѓани да засадуваат и нови насади, да ги користат субвенциите на владата на Република Македонија и како што кажав, да се обезбедат средства за нивните семејства, за да ни живеат нашите села, да се множат и да обстојуваат на нашата територија. Исто така сакам да кажам дека се грижиме за нашата средина да биде еколошки најчиста во Република Македонија. Денес добивме и ќе ни биде врачено најнационалното државно признание од екологистите на Македонија. Општина Македонски Брод е прогласена за најчиста општина во Република Македонија и го добивме зеленото јаболко. Со денешната Констелијада се вклопи и пуштањето во употреба на патеката и уредувањето на дел од кејот на реката Треска во должина од околу 500 метра, со што ствараме услови за развој на нашите најмлади да се развиваат во здрав и ведар дух, да се движат по оваа патека, а нашите највозрасни да ја користат оваа патека за рекреација во вечерните и во утринските часови. Морам да се заблагодарам за изградбата на патеката. Голема помош ни пристигна од Швајцарската агенција за развој и соработка. Тука се денес ги поздравувам нивните представници, представниците на МЦМС, кои беа имплементатори на оваа изградба на патеката во Македонски Брод и на сите други кои заедоа учество од Обштината и надвор организации кои сакаа да ни помогнат да изградиме оваа патека. Се надевам дека до наредната година и од другата страна патеката ќе биде завршена и ќе ствараме услови за развој на општина Македонски Брод, а со костените ќе ги развиваме, ќе произведуваме повеќе и ќе чекаме повеќе гости од сите страни на нашата убава Македонија и надвор од нашата држава. Ви благодарам на сите. На оваа манифестација се користи прилика Движењето на екологистите на Македонија да го додели на Обштината националното еколошко признание Зелено јаболко. Признанието ќе биде доделено од председателот од Движењето на екологистите, а ќе го прими градоначалникот на Обштината. Добар ден, почитувани Представува посебна чест и задоволство овдека во Македонски Брод да ја доделиме националната еколошка награда Зелено јаболко. На нашето годишно собрание одржано во Кубаново оваа година едногласно донесовме одлука наградата да му биде врачена на општина Македонски Брод и на заложбите на градоначалникот за зачувување на реката Треска и воопшто на Моречкиот регион. Реката Треска е од огромно значење за овој крај и за Република Македонија, за зачувување на нејзините води во најдобар можен статус и со постојаните напори на општина Брод. Ние се надеваме дека овие заложби ќе продолжат и во иднина и повторно можеби ќе го добиете зеленото јаболко, кое што е награда на национално ниво и се донесува од нашите сите еколошки друштва широм Македонија. Значи едногласно наградата ова година му припада на оваа општина и се надевам дека заложбите за зачувување на животната средина ќе продолжат и понатаму. Го повикувам градоначалникот да дојде да ја прими наградата. Ајде. Веќе малку и така. Не можеме да го
Зори. Хайде, Зори, мешай вама снимат за това. Thank you.
Thank you.